Екипата на Тиквешот Кавадарци ке игра бараш за влез во првата македонска фудбалска лига, откако во дуелот на второпласираните екипи од истокот и западот на втората македонска лига убедливо беше подобар од Лабуништа со 6:3. Добра вест е и тоа што доколку Тиквеш стане вториот праволигаш од истокот, шанса за влез во првата лига ќе добијат уште некои клубови од истокот покрај директниот патник Осогово. Надежите се насочени кон Овчепори или Штипска Кежовица, доколку се расчисти крајот на третолигашкото првенство. Помеѓу Тиквеш и Лабуништа, на неутралниот терен во Ѓорче паднаа дури 9 голови, а дуелот заврши со хепи енд за Тиквеш, кој доминираше и за само 20 минути, го реши прашањето околу победникот, затоа што даде 3 брзи голови. Двоен стрелец на надпреварот беше искусниот Мојсов, а поеднаш погодија Илиевски, Ивановски, Делов и Митрев, додека за Лабуништа стрелци беа Клечкаровски двапати од пенал, како и Реджепи. Во баражот за влез во првата македонска фудбалска лига, Тиквеш ќе се соочи со Кратовски Силекс.